Поранишната кујна во основното училиште Борис Трајковски во Струмичко Моноспитово ќе стане градинка. Почна реконструкцијата на просториите кои од септември ќе ги примаат дечињата од оба и околните села. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов рече дека ќе се отворат повеќе детски градинки во руралните средини. Согласно нашите приоритети за да инвестираме во отворање на нови градинки во други просторни услови во општините каде што воопшто досега немало вакви објекти за згрижување и воспитување на дечињата од предучилишна возраст, започнавме проект токму тука во општина Босилово кој што очекувам некаде да заврши до месеца септември, од месец септември да започне да функционира детската градинка. Станува збор за вкупна инвестиција од околу 5,5 милиони денари. Во оваа општина е планирано да се отвори уште една градинка која ќе функционира во склоп на општинската зграда во Босилово. Ние сме во моментот во фаза на урбанизирање на локација во нашето централно село Босилово. Ќе биде предвидена таква локација, тоа се надевам дека ќе го завршиме до крајот на ова година и потоа во соработка со министерството, со владата ќе бараме начин како значи и на другиот дел од нашата општина, на други граѓани да им ги овозможиме условите кои. Отворањето детски градинки во руралните средини ќе ги растерети градинките во Струмица, но истовремено треба да им олесни и на родителите, заштедувајќи им време и средства.